На економскиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип денес потпишавме меморандум за соработка со председателот на организацијата ЦЕФЕ Македонија, господинот Јован Сталевски. Ова организација веќе неколку години успешно работи на промовирање на предприемничкиот дух, на подготвување на младите луѓе за започнување на собствен бизнис. Овој меморандум всушност представува рамка во која се дефинирани сите активности во рамки на соработката врз основа на искористување на научно-истражувачките, професионалните, просторните капацитети на двете страни во насока на унапредување на едукативните, научно-истражувачките и проектните активности во кои во иднина планираме активно учество да земат представници од нашиот факултет, значи наставниот кадар, представници од ЦЕФЕ организацијата, исто и студентите. Во следните месеци, март и април, ќе бидат организирани обуки за зајакнување на предприемничкиот дух и предприемничките вештини на студентите. Затоа ја користам оваа прилика да ги поканам студентите не само од економскиот, туку од сите факултети на нашиот универзитет да земат активно учество, затоа што сметаме дека по реализација на овие обуки тие ќе излезат со еден нов начин на размислување, со еден поотворен ум во правец на тоа каде понатаму по продолжување на по завршување на факултетот. Се надеваме дека сите активности кои што ќе следат во идниот период во рамки на овој меморандум за соработка ќе придонесат да ќе овозможат да дадеме наш придонес во контекст на тоа да го зајакнеме предприемничкиот дух на младите и да им покажеме, да им докажеме дека постои начин како да продолжат со живот и работа и во нашата земја без постојано да размислуваат како да заменат во странство. Како прво благодарност се до телевизијата на универзитетот. Со овој тип на соработка, јас пак ќе кажам, многу е важно дека ние се најдовме на иста фреквенција со професорите од факултетот за тоа што сакаме да го дадеме како вредност на студентите, а тоа е еден искусствен начин на работа, но и баш дух или баш култура на предприемништво да гледаат вредност, да гледаат можности, да ги претворат тие можности во вредност за општеството. И благодарение на проектот кој што го работиме тука во Источна Македонија, кој што се вика креирање на центри за предприемништво во Источна Македонија, а е поддржан од Америчката амбасада во Македонија, ние овозможува да креираме нови центри, нови ЦЕФЕ центри во Штип и во Струмица, каде што веќе се јавија лидери, се јавија визионери кои што ќе го работат тоа. И преку овие центри како добивка, она што им го кажав и на студентите, е тоа што ќе имаат со кого да соработуваат при развој на нивните идеи. Значи, ќе има некој кој што ќе ги поддржува, кој што ќе ги разбира првенствено и кој што ќе ги мрежува со останатите чинители во државата за поддршка на развој на нивната идеја, во отворање на бизнес или во отворање на некоја каква било иницијатива, која што ќе резултира дали со нова вредност, дали со вработување на нови луѓе, дали со остварување на своја амбиција и на тој начин, како што кажа и деканката, да придонесеме младите да ја гледаат својата иднина и да гледаат можности како тука да креираат за себе и за луѓето околу нив нешто ново.